Утре продолжува рочиштето за пожарот во дискотеката Пулс во Кочани. По првото одржано и второто одложено рочиште, родителите на загинатите деца очекуваат правда. Бараат правично судење и одговорност за трагедијата во која загинаа 63 лица. До кога ќе се одложува правдата? До кога ќе се одложува вистината? До кога ќе се одложуваат нашите животи и нашите срца? По одложувањето излеговме од судот со стегнати души. И токму тогаш видовме уште една неправда. На истиот паркинг, без никаква организација, без кордон, без минимум човечка чувствителност, нас, родителите на загинатите деца, не ставија рамо до рамо со обвинетите. Паркирани едни до други, лице во лице. Како да сме еднакви страни во нечиј административен записник, а не родители што ги изгубија своите деца. На последниот одржан марш за ангелите во Кочани уште еднаш гласно порачаа дека до крај ќе се борат за одговорност, ќе ги следат рочиштата со цел правдата да биде задоволена. Нашиот гнев не е омраза. Нашата реакција не е напад. Тоа е болка што врие во секој родител што изгубил дете. Нашите срца се ранети, нашите животи се скршени, нашите домови се осиромашени. И кога ќе ни кажат: „Немајте реакција“, ние велиме: „Не.“ Ние ќе реагираме, ние ќе зборуваме, ние ќе се бориме затоа што нивната работа е одбрана, нашата работа е борба. Нивната работа е интерес, нашата работа е љубов кон нашите деца. Второто одложено рочиште не беше само административно одложување. Тоа беше уште еден удар врз 63 семејства. Уште една пауза што ја продлабочува нашата болка. Уште една пречка на патот кон правдата. Во вторникот беше одложено рочиштето за Пулс, бидејќи дел од обвинетите не го добиле интегрираното обвинение и не се изјаснија за вина.